Како на најлесен начин претприемачите и менаџери на компании, како и претставници од општините и јавните претпријатија да аплицираат за средства од Европската банка за обнова и развој, за да ја подобрат енергетската ефикасност на своите компании, или пак да инвестираат за проекти од обновливи извори на енергија. На оваа тема во Битола се одржа информативна средба на која беше представена програмата ВЕБ-СЕФ „Инвестициите во одржлива енергија го олеснуваат тоа“, програма за поддршка на проекти за енергетска ефикасност на приватниот и јавниот сектор. ВЕБ-СЕФ кредитната линија е тука да помогне тие компании, еве, поедноставно и полесно да пристапат до тие пари и да реализираат проекти кои што ќе ја зголемат енергетската ефикасност, ќе го зголемат профитот на фирмата и на компанијата, но во крајна мерка, што е за нас исто така важно, ќе ја намалат штетната емисија на ЦО2 гасови и вкупната потрошувачка на енергија, а со тоа ќе се придонеси во една, еве, поздрава животна средина, што е од исклучително значење. Пред присутните беше представена и програмата и проектите на Агенцијата за поддршка на претприемништвото на Република Македонија, кои ги реализира во насока на поддршка и промоција на претприемништвото и малото стопанство, како и начините на кои секој кој е заинтересиран а ги исполнува потребните критериуми може да се вклучи во проектите. Бенефитите од програмата се тоа што таа субвенционира советодавни услуги на генералистички и специјалистички советници, кои што се авторизирани од агенцијата и внесени во каталог на бизнис советници, достапен на веб страната на Агенцијата за поддршка на претприемништвото. Така што секој од нив може да отвори сопствен бизнис, да го подобри деловното работење на својата компанија или да реализира некоја своја бизнис идеја. Информативната средба за бизнис секторот од Пелагонискиот регион беше во организација на бизнис секторот кој функционира во рамките на Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион. Во рамките на бизнис центарот секојдневно се обраќаат компании со свои идеи и потреби за проекти. Така и оваа средба е инициирана токму од компании кои што се обратија кај нас, кои што имаа желба да инвестираат во одредени проекти за енергетска ефикасност, за развој на своите бизниси. На веб страната на бизнис центарот постојано се ажурираат информациите за различни програми и повици, кои се отворени, на кои бизнис секторот може да аплицира. Оттаму ги повикуваат компаниите да им се обратат со цел да им дадат директна поддршка за аплицирање до одреден фонд.